одбравме токму Велес за прва станица медиумски да го презентираме нашиот проект Гласам, значи постојам. Ова е проект кој се занимава со граѓанска едукација за правото на глас на граѓанките и граѓаните на Република Македонија во пресрет на референдумот. Воедно овој проект подразбира и сеопфатно мониторирање, наблюдување на референдумскиот процес, вклучувајќи го и денот на гласањето на 30 септември. Ова е проект во кој ние се обидуваме на граѓанките и граѓаните да им објасниме кои се нивните права, меѓутоа и да ги охрабриме да бидат што е можно послободни, понезависни во своето донесување на одлуката во размислувањата и како такви да гласаат. Се разбира, овој проект исто така се обидува да ги оневозможи на некој начин сите тенденции во кои се обидуваат, некои структури се обидуваат да преку лажни вести, преку одредени притисоци и незаконски средства да ги спречат граѓанките и граѓаните да ја искористат својата волја, односно да го искористат своето право на глас. Тоа што е многу важно во овој проект е дека едноставно граѓанките и граѓаните имаат право на глас и тоа мора да им го овозможи тоа право на глас и државата, институциите, а секако оние што се обидуваат да ги спречат на незаконски пат, треба да одговараат, да бидат одговорни на одговорност од институциите според законот, а се разбира медиумите, невладините организации, сите засегнати страни би требало да пружат независна објективна информација за тоа што се случува, кои би биле придобивките од позитивното гласање, кои би биле последиците од негативното гласање и да им помогнат на граѓанките и граѓаните да добијат да направат информиран избор, односно независно од притисоците, независно од тоа што го гледаме како манипулација или пак лажни вести. Важно е исто така да знаеме дека овој референдум е со историско значење. Важно е да знаеме дека граѓанките и граѓаните на овој начин можат непосредно, директно да влијаат на донесување на една многу важна одлука и дека абстинирањето, што исто така е на крајот на криштата право на граѓанките и граѓаните, доколку тоа се заснова на независен, слободен избор на гласачот, би требало да знаат, да бидат свесни дека сепак некој друг ќе одлучи на место нив. Иако се разбира, не е упатно да се притискаат граѓаните и граѓаните да гласаат по секоја цена, доколку тие одберат дека не може да не сакаат да гласаат од X причини, едноставно тоа е исто така нивно право. Иако, повторно ќе кажам, силна препорака на Цивил е граѓанките и граѓаните да гласаат на овој референдум, бидејќи на тој начин ќе придонесат кон донесување на една важна одлука во државата. Неизлегувањето на избори на референдумот подразбира дека ја препуштаат волјата на други да одлучат за нив. Се разбира, Цивил ќе биде активен, веќе е активен на терен и ќе распореди над 120 наблюдувачи на денот на гласањето, а веќе сега се активни над 30 долгорочни наблюдувачи. Кога велите дека неизлегувањето на референдум значи дека гласачите му препуштаат волја да друг некој да одлучи, на кого мислите? На тие што ќе гласаат. Значи не сакаме да упатуваме на тоа дека референдумскиот процес ќе биде нелегитимен. Напротив, тоа што го наблюдуваме до сега, гледаме напори на институциите, Државната изборна комисија и другите институции да организираат солиден изборен процес, референдумски процес. Меѓутоа, кога не излегувате на гласање, се разбира, им го оставате правото на глас, односно на одлука на оние што ќе излезат на гласање. На тоа се мисли до тој став. Се разбира, ќе бидеме будни за сите други нелегитимни незаконски постапки да ја алармираме јавноста, се разбира, преку вас медиумите.